Непосредно пред Светскиот ден за подигнување на свесноста за расот кај децата, 20 септември, денеска во просториите на детската градинка Виножито во Струмица се одржа настан за подигање на свеста за расот кај децата. Настанот беше реализиран од страна на Министерството за труд и социјална политика и Здружението на родители на деца со ендокринолошки заболувања РАСТ. Претседателот на Здружението РАСТ, Александар Петровски, ја потенцираше важноста за подигнувањето на свеста на растот кај децата, како би растеле со правилен развој и во безгрижно детство. Светското искуство говори дека со нарушување на растот се соочуваат со сериозни проблеми. И тоа е касна дијагностика на ненавременото лекување. Ненавременото лекување со ова заболување доведува до сериозни последици кои не се само проблем на детето и семејството, туку проблем на целокупниот систем. Постојат многу медицински причини кои може да влијаат на растот кај детето, за кои повеќе ќе може да кажат експертите во оваа област малце подоцна. Јас само би потенцирал дека секогаш, секој од нас мора да има на ум дека нарушување на растот е многу често најраниот симптом кој ни открива многу други заболувања кои стојат во позадина како причини. Целта на оваа кампања е да придонесе кон рано откривање на состојбите со кои се соочуваат децата, давање соодветен третман, како и подигање на свеста за нарушувањето на растот кај децата. За прв пат оваа кампања беше спроведена во детските градинки уште во 2014 година, но беше прекината. Сепак, поради касното поставување на дијагнозите кај децата кои се соочуваат со овој тип на заболувања, истата е реактивирана по втор пат.